Евана Македонија и годинава продолжи со реализирање серија донации за социјално ранливите категории на деца од повеќе градови во државата. На децата од ранливите категории и групи од општините Чешиново, Облешево и Зрновци, во соработка со Обштинската организација на Црвениот Крст Кочани, Дедо Мраз им додели новогодишни пакетчиња. Денеска традиционално, како и секоја година, по повод новогодишните божичните празници, со Евана Македонија организираме хуманитарна акција да споделиме радост, каде што се даваат новогодишни подароци на деца кои доаѓаат од социјално ранливи семејства. За оваа година обезбедени се во општина Кочани 20 такви подароци кои ќе бидат дистрибуирани во три основни училишта, во основното училиште Страшо Пенџур во Чешиново, Климент Оприцки во Облешево и Синише Стојилов во Зрновци. Така што денеска сушност целта на оваа активност е да дадеме така малце радост на малите дечиња во овие новогодишни божикни празници и денови. Од училиштата изразија голема благодарност до Евана Македонија, кои и оваа година не ги заборавија децата од ранливите категории семејства. Голема благодарност до Евана и за соработката со Црвен Крст. Значи, ова не е прва соработка со Црвен Крст. Ние имаме долгогодишна соработка, исто така и со Евана имаме и пред неколку години донирано пакетчиња за вакви ученици. Оваа донација ќе помогне на ваквите дечиња, чии родители се во тешка социјална положба, да го почувствуваат духот на празниците, рекоа од Евано.